Власта има пари за скапи автопати, а нема за поврзување на три села во Пехчевско, критикуваа од ВМРО-ДПМНЕ при посетата на овој дел од регионот. Централната власт ги има тотално заборавено овие населени места. Гледате дека воопшто нема никаква инфраструктура, значи поддршка за инфраструктурата. Иако од наша страна постојано бараме интервенции во буџетот, последното што го баравме беа 620.000 евра за изградба, односно инфраструктурно поврзување токму на тие три населени места, истите беа одбиени. Централната власт наоѓа пари за изградба на 1 километар автопат за коридорот 8, 20 милиони евра, кои што ќе бидат потрошени за провизии за полнење на џебовите на Ковачевски и на Груби, а нема пари за да ги поврзе овие три населени места. Токму затоа народот треба да знае дека на следните парламентарни избори треба масовно да излезе и масовно да ги поразиме овие Демократската унија за интеграција и нивните слуги од Социјалдемократскиот сојуз.